си биде фокусирани нешто. Ова се само дел од задачите кои треба да ги совладаат кандидатите за специјалци. Во армискиот полигон Криволак во тек е селективниот курс за прием на професионални војници во специјалните единици на армијата. Кандидатите ги докажуваат своите способности за тимска работа, дисциплина, лојалност. Селективниот курс, дизајниран по највисоките НАТО стандарди, трае 24 деноноќија, каде што најхрабрите, најмотивираните, најиздржливите со успех можат да го завршат. А ако го завршат, се стекнале со право да бидат дел од полкот за специјални операции. Селекцијата се врши со цел да се направи квалитетен и стручен избор на припадници на специјалните единици. Мал е бројот на оние кои успеваат да ја докажат својата физичка и психичка подготвеност во секакви теренски и временски услови пред своите инструктори. Кога разговараме со нашите инструктори кои постојано ги следат можностите, капацитетите на кандидатите, докажуваат и покажуваат дека имаме една добра група која најверојатно ќе успее да издржат негде околу 10% од предложените, од кандидатите кои веќе се вклучени во овој процес на обука. Полкот за специјални операции реализираше работни точки, употреба на експлозивни средства и гаѓање од движење. Со истите ја докажува обученоста и подготвеноста на составот да дејствува и во најсложени услови. За Македонија!